По две години пауза, од денеска официјално е отворена сезоната во Фрст Лего лигата и во тек се подготовките за претстојниот натпревар кој оваа година ќе се одржи на 26 февруари во Средното општинско училиште Гошо Викентиев. На натпреварот ќе учествуваат осум тима од државата, а тема оваа година е Карго Конект, информираше професор Гордан Анастасов од Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Продолжуваме онаму каде што застанавме пред две години, значи денес ја отвараме сезоната 2021-2022 во Фрст Лего лигата, која што претставува натпревар по роботика и проектирање на различни теми. Овогодишната тема е Карго. Оваа година ќе имаме на републичкиот натпревар осум тима од нашата држава. Сега сме заедно со Грците, прво пласираниот тим ќе учествува на меѓународниот натпревар или на светскиот натпревар во Русија, кој што ќе се одржи во јуни месец. Тимот кој ќе се натпреварува од Средното општинско училиште Гошо Викентиев се состои од девет ученика кои напорно работеа и се подготвуваа за натпреварот, од кој се очекува да постигнат одлични резултати. Партнери кои даваат поддршка за овој натпревар се од Министерството за информатика од Штип, Јанк Инженеринг од Скопје и иницијаторите Ротари клубот Кочани Виница.